Ова е студентски парламент на UKLO FM 90,8 МHz. Драги пријатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио UKLO FM Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Веќе слушнавте во најавата, ова емисијата Студентски парламент. А денеска гостин во Студентски парламент Кристијан Саламовски, студент на ветеринарниот факултет на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола од октомври 5-та година. Кристијан, здраво, добре дојде во студиото на UKLO FM. Здраво, ви благодарам. И може би на почеток треба да кажеме кој е поводот за твоето гостување денеска во студиото на UKLO FM. Ке речам вака, додека летото многумина го користат само за одмор, за минување на некоја плажа, планина, било каде, да прошета, да видат нешто ново, ти го искористи летото да научиш нешто повеќе од твојата област, од твојата струка. Беше учесник на летна школа на Универзитетот за ветеринарна медицина во Виена и еве сметавме дека е интересно да споделиш заедно со нашите слушатели, да ни кажеш како помина, како се реши практично да бидеш учесник на ова летна школа. Да, јас учествував на летната школа за благосостојба на животните, легислатива, закони и комуникација со пациентите. Со животните во случај? Да, со животните на Универзитетот за ветеринарна медицина во Виена, во Австрија. Од секогаш сум сакал да одам на мобилност или да учествувам во некој ваков настан на еден од универзитетите во Шенген земите во Европската унија. Веќе подолго време, повеќе години истражувам, гледам какви можности имаше и јате оваа година решив да се пријавам и ме прифатија. Ова летна школа беше интернационална. Имаше учесници од многу земји, од секаде буквално. Имаше од Холандија, од Словачка, од Полска, имаше од Хонг-Конг, една студентка. Имаше учесници од Балканот. Навистина интересна летна школа. Официјално беше ЦЕПУС летна школа. ЦЕПУС е програма како Еразмус, на која студентите може да добијат стипендии за да одат на мобилност или да учествуваат на вакви летни школи. Дури имаше и екстерни студенти, како што реков, од Холандија и од останатите земји кои, иако добија некој мал грант од нив универзитет, на своја рака, на своја сметка би рекол, сами си го сфинансира и навистина интересно. Има многу голем интерес од тие западни држави за учество на вакви летни школи, иако тие немаат можности за финансирање на вакви летни школи како што имаме ние, земјите на Балканот и останати, сепак тие толку многу се мотивирани, има толку голема желба за да научат нешто ново, да се образоват на едно професионално ниво. Има секакви видови на проекти, но ова летна школа беше навистина на многу интересна тематика, многу стручна и навистина многу добра можност кога студентите би учествувале на нешто вакво. Бевте само студенти од ветеринарни факултети или имаше и од други сродни, можеби? Ова проблематика е сродна и со хуманата медицина. Имаше еден студент од Вроцлав кој, мислам дека студираше на универзитетот во Варшава, во Полска. Тој учеше хумана медицина и се пријави скоро и исте третманот на пациентите, да речем, е навистина сроден. Мислам дека беше само тој од хумана медицина, може да имаше и други, но не беа само од ветеринарна медицина, имаше и од хумана медицина, бидејќи во описот на летната школа ставаше дека е мултидисциплинарна. Така да ете го прифатија и него, и мене како индивидуални апликанти на ЦЕПУС програмата и беше навистина интересно бидејќи не само што имаше од ветеринарна медицина, имаше и од хумана. Беше навистина интересно. А колку учесници бевте на школата? Па не знам точно, мислам дека бевме 25.
во секој случај доволен број и можеби за да се запознаете меѓу себе повеќе, да размените искуства, да размените знања. Темата ја спомна на почеток, навистина интересна тема. Посебно, еве сега мене, онај дел за комуникација со животните. Да, имаше неколку делови, беше навистина интересно и динамично. Во делот за комуникација имавме професор од универзитетот во Загреб, од Хрватска, и ни објаснуваше на кој начин комуникацијата во ветеринарната медицина, комуникацијата со пациентите со животни, па нели не може животните да ни објаснат што ги боли, кои се симптомите и слично, мора да се разговара со газдата, со собственикот на животното. Но сепак тука има една комуникација со пациентите, треба да се пристапи полека, лесно, без да се плаши животното, на еден мек, мил начин, се со цел да се намали стресот и да се види каде точно е проблемот. Воопшто да се пристапи на животното е на уметност би рекол, како што кажа професор. Интересно. Добро, еве, ќе го искористиме токму тој дел, рече дека тоа е вистинска уметност како да му се пристапи на животното во случајот на пациентот, за да може да му се укаже помош, нели, за да се знае што треба да се лекува. Со оглед на тоа што си студент на ветеринарниот факултет во Битола, како досега си им пристапувал на животните и колку она што го научи таму во Виена ќе ти помогне понатаму, можеби да смениш нешто во пристапот? Да, наистина научив многу. Среќен сум што скоро се од тоа што го мислев и што го имам научено досега се спомна, па дури се надополна, научивме нови нешта во врска со оваа проблематика. Тоа е едно признание на сето досега што сме го учеле, дека сето тоа е точно, така се прави низ цел свет, низ сите земји, па и западните земји во Европската унија. Последно тука е важно и за законите, и за легислативата, бидејќи се направи на споредба и примерете во Австрија. Австрија е една од земјите, дали прва или втора во стандарди за благосостојство на животното и нивно имплементирање. Има професори на универзитетите во Австрија кои во својот кабинет на универзитет чуваат куче. Има и посебни билети, карти за животни во јавен превоз. На Балканот тоа нас не е чудно, но во другите земји тоа не е необично, функционира. Тука се зборуваш и за законите, и за општата перцепција на луѓето и имплементацијата на овие закони. Има многу работа во земјите на Балканот, нели се стремиме кон порамнување на тие закони и легислативи, не само за животните и другите со Европската унија. Мислам дека има многу работа, има многу што да се дискутира и да се подобри во овие наши простори на Балканот, но добро е да се слушни. Сепак има започнато нешто, малку е застарено, но мислам дека сепак има голем простор за подобрување. Добро е да се види како функционира, тоа е реално, мислам тука беа луѓето, разговаравме сето конкретно, многу корисни информации, многу нови знања, па и лични контакти. Летните школи се навистина едно супер место за многу нови нешта за студентите. Ме заинтересира и ми е вака убаво кога ќе слушнам она што го кажа, дека практично виде дека она што твоите колеги студенти од другите земји го учат, на некој начин се надополнува со она што тука се учи на ветеринарниот факултет, значи нема некои големи отстапувања од она што се предава таму и она што го учите тука. Да, дефинитивно. Многу е добро и наистина ми е мило што тоа што го учиме е исто и признаено низ земјите во светот. Добро, сега тука се и овие што се условите за учење на студентите се навистина различни, но ние сме сепак земја во развој, имаме многу што да научиме, дали од земја како Австрија, Германија или Полска, но затоа е добро студентите да одат што повеќе на вакви летни школи на мобилности, да не им е страв, да не се плашат. Самото тоа што ќе стапните таму,
тој универзитет, ректоратот, каде што бев јас, е 1 километар. Буквално не можев да го доодам. Толку е големо пространство, имаше толку многу институти, лаборатории, места за чување на животни, па предавалните беа огромни. Бројот на студенти сепак е поголем таму, поголема држава, случај, да. има и интернационални студенти, многу, но самото стапнување, самото влегување во дворот е, не можам да го опишам тоа. Треба навистина само да се влези во еден од тие универзитети, чувството е, па не можам да го опишам. Сето тоа може би те тера да размислуваш, може би школувањето да го продолжиш понатаму на некој од тие универзитети западни, но и со самото тоа што си бил и твоето искуство го пренесуваш тука, на некој начин им овозможуваш и им кажуваш на твоите колеги дека да, и тука е добро, може и подобро, но треба да се стремиме. И ние самите да го направиме да биде подобро. Да, дефинитивно. Искрено, мене и тоа ми е целта. Има и луѓе студенти одат на проекти, одат на мобилност, но кога ќе се вратат не споделуваат дали им е незгодно, дали им е срам. Јас баш на тоа да се фокусирам. Сакам, ете, имам одено, сум бил и баш им кажувам и на колеги, и на останати студенти, па и луѓе ме прашуваат и јас им кажувам, кога некој ќе оди, треба да се сподели искуството. Барем јас така мислам. Имам и забележано дури. Јас објавувам на социјалните мрежи кога ќе одам негде и имам забележано дека мои врсници, другари, па и други луѓе со кои сме поврзани на социјалните мрежи започнаа да одат на проекти. И самите тие потоа споделуваат. Имам забележан еден сличен начин на објавување како што објавував јас. Навистина ми е мило, но ете, јас како студент, со самото тоа што објавувам конкретни нешта како оди сето тоа, дали се возови, јавен превоз и слично, колку толку пак им стана вообичаено на луѓето со кои што сум поврзан на социјалните мрежи и сепак ете започнаа да одат на такви Еразмус проекти во овој случај. Па и од други градови има, од целата држава. Добро, и овај разговор го реализираме токму во таа насока, да ги поттикнеме студентите на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола да бидат поактивни и да ги искористат сите можности што им се нудат додека се студенти, па и посетата на вакви летни школи. Дефинитивно, ова е многу добра можност. Тука мислам дека имат и голема улога и професорите кои имат одено на мобилности. Треба повеќе да споделуваат со студентите како тоа точно оди сето тоа. Од процесот на аплицирање, па како е таму, па смештај. Имам врсниците често ме велат, дале не ќе додам таму, ќе се загинам. Ќе се загубам. Секогаш кога ќе одам на проект или на летна школа, на што и да е, секогаш велам. Најтешкиот дел е да стигнеш до аеродром. Штом стигнеш на аеродром, слеташ во некој од тие западни земји, само треба да имаш интернет на телефонот, па дури да немаш, јавниот превоз, инфраструктурата е толку добра, што, не знам, не е тешко. Ви кажувам, не е тешко, имам одено на многу проекти, само ви треба интернет и вие сте како локалти, што ги нарекуваат. Можете да влезете во трамвај, во воз, во, не знам, метро, не е проблем. Само треба да стигнете таму. Потоа не се опишува тоа. Можам да раскажувам многу, но самото чувство кога ќе одите таму е многу поразлично од кај нас. Да, рече треба да се има само добар интернет и да се стигне на аеродром и не треба да се плашат од она што значи јазична бариера. Па да, сега и на оваа летна школа и за тоа ми има прашувано студентите дали зборуваат совршено студентите во западните земји англиски. Јас мислам дека на Балканот студентите сите ние зборуваме многу добро англиски, без разлика дали е литература или на говорно ниво, бидејќи едноставно ни е потребно. Има многу луѓе и студенти во тие земји кои воопшто не зборуваат англиски. Нормално нема додат на летна школа, бидејќи нема да разбираат. Странските јазици се услов за избирање, за да бидете избрани на вакви летни школи. Па и доброто CV. Така. Има студенти кои ги одбивале, бидејќи не им било комплетно или едноставно било лошо изработено CV-то.
Странските јазици се услов за да одите на ваква мобилност или летна школа, но не се бара некое експертско ниво, не знам, C1, пример. Доколку имате B1 или 2, англиски, па и другите останати јазици, без проблем би се снашле. Дури ако е A2, да речеме, но негде има и услов за минималните барања и познавања на јазиците. Така да, наистина зависи од земјата, зависи од летната школа, зависи од проектот, но јас мислам дека и ги мотивирам студентите да аплицираат во земјите во Шенген. Кристијан, ќе направиме една музичка пауза сега, а потоа во продолжение малку за оно што значи воспоставени контакти, пријателства со учесниците останати на летната школа на Универзитетот за ветеринарна медицина во Виена. Почитувани слушатели, останете понатаму заедно со нас на 90,8 да проследите за што ќе разговараме. Ги криеш сите твои тајни, сепак знај, и тие имат свој почеток и крај. И денот има сонце и месечина, само стравот нема добра причина. Само љубав нарно нека е, него мисли денот ке биде добро се. На сите стравови твои ке им дојде крај, кога срцето е храбро, верувај. Дај ми, дај, ти дај ми само љубов, дај ми надеж, дај ми, дај, да летам како птица од твојот топол вакнеж. Дај ми, дај, во зима да е пролет, добро да сме. Дај ми, дај, сонце од твоите очи, што мракот ке го згасне. Твои тајни сепак знај, сите радости се најстрекни во мај. И ноќта темна бара своја светлина, ко што минатото ни крои имнина. Само љубав нарно нека е, него мисли денот ке биде добро се. На сите стравови твои ке им дојде крај, кога срцето е храбро, верувај. Дај ми, дај, ти дај ми само љубов, дај ми надеж, дај ми, дај, да летам како птица од твојот топол вакнеж. Дај ми, дај, во зима да е пролет, добро да сме. Дај ми, дај, сонце од твоите очи, што мракот ке го згасне. Дај ми, дај, ти дај ми само љубов, дај ми надеж, дај ми, дај, да летам како птица од твојот топол вакнеж. Дај. Јавене повторно назад во програмата на Универзитетското радио УКЛ Битола. Ве подсетувам, следите емисијата Студентски парламент, а денеска заедно со нас Кристијан Саламовски, студент на ветеринарниот факултет во Битола, на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Кристијан од октомври, 5-та година студент на овие интегрирани студии по ветеринарна медицина на УКЛ. Веќе кажавме во првиот дел од разговорот дека ти беше учесник на летната школа на Универзитетот за ветеринарна медицина во Виена. Кажа како си помина извонредно, околу 25 учесници од цел свет тука присутни, и рековме дека сега малку за она што значи воспоставување на контакти, пријателства. Јазикот не ви беше пречка, знаењето ви е тука од прилика на сите, така да можете да комуницирате, да се слушате понатаму, па може би и заеднички да учествувате во некои истражувачки проекти.
Да, дефинитивно. Сегде каде што има одено, без разлика дали е во нашата држава или останатите, сите го ведат истото. Контактите се најважното нешто. Доколку ги познавате луѓето кои би ви биле корисни за нештото кое што сакате да направите, и можете да направите се. Се ќе оди со леснотија. Значи, луѓето се најважни, без разлика на се. Мислам дека доколку учествуваат студенти од Балканот и запознаат студенти од западните земји, тоа би им било, би рекол, безценето искуство. Може да патуваат, имаше студенти од Вроцлав, имаше од Амстердам. Само тоа е нормално за студентите од тие западни земји. Патуваат цело време со тие нискобуџетни авионски компании. Самото стапнување во тој град, имаат пријател, па може да се преспие кај тој пријател, може да се дружат исто така. Може да го упати каде да оди, да. Јас лично прашував многу. Често така прашувам и споделувам во овој случај за професионални можности, како се работи во тие земји, на кој начин се учат, какви можности имаат, какви можности немаат. Самото поврзување со врсниците, со тие нови пријатели, може да ви донеси нови професионални контакти понатаму. Тие луѓе нормално нема да останат тука студенти, да, како и нашите студенти, тие ќе одат напред. Кога тие ќе одат напред, и нашите студенти ќе одат напред. Еден ден голема е веројатноста пак да се сретнат, дали не знам, на конференција, на некои семинари, па може да се партнери во некои истражувачки проекти. Можностите за финансирање во овие западни земји се многу поголеми од земјите на Балканот. Не само ние што не сме во ЕУ, дури земјите во ЕУ на Балканот. Едноставно тоа така е. Затоа мислам дека тие професионални контакти од овие западни Шенген држави се безценети. Не само за можности за финансирање и соработка, туку и на лично ниво. Добро е кога некогаш би се нашле во Варшава, добро е да му се јавите на пријателот и да се видите на кафе, да. Сега, морам да кажам дека овај разговор со Кристијан, почитувани слушатели, го снимаме, значи ова е снимен разговор, го снимаме на 2 септември, а веќе на 3 Кристијан заминува на уште една летна школа, но овој пат во Париз. Летна школа за безбедност на храна. Повторно нешто што е врзано со она што значи твоја идна професија. Дефинитивно. Нашата професија е многу перспективна, се бара и може да се работи во многу полиња. Јас затоа и се запишав на овој факултет. Во овој случај летната школа во Париз, во Франција, ќе биде за безбедност на храна и одржливост на храната со аспект на производство на храна и трошење на храна. Интересна тематика. Наистина ми е мило што бев избран на оваа летна школа. Имало над 250 апликанти и јас сум избран во, пак мислам дека сме 25 отприлика. Значи, под 10% од апликантите. Мене навистина мило, сум изненаден што ми избра. Навистина е голема чест, навистина сум горд што ми избра нова летна школа. Интересна тематика, повторно една од западните земји, како и што реков. Нова летна школа е уште поинтернационална од летната школа во Виена. Има учесници од буквално од цел свет, има од Аргентина, има и мислам и од Азија некој имаше. Имаме и учеснички од Молдавија, и од Истокот. Има и од Франција, Италија, тие околни земји на Франција би ги нарекол. Имаме и од Балканот, има од Босна, имаше мислам од Хрватска, има од секаде учесници, различни професии, не само за безбедност на храна. Јас сум од ветеринарна медицина, има студенти, има некои се докторанти, има некои нутриционисти, има што се занимаваат со одржливост на храна. Многу различни профили има, само што ги прочитав описите на учесниците кои ни ги пратија, навистина се изненадив колку се разновидни.
Многу интересно. Како ќе поминеш во Париз, ќе ни кажеш кога ќе се вратиш од таму. Но, она што еве сакам да го споделиш ти со нашите слушатели. Рече, тука се контактите, тука се новите пријателства, тука се знаењата плюс што се добиваат. Нешто што е и самиот кажуваш непроценливо. Настрана од она што значи запознавање со нови култури и традиции. Имаш големо искуство, барем што се работи во учеството во разни проекти, посети на вакви школи, ги охрабруваш твоите колеги да ги посетат, да бидат активни на тоа поле. Но еве сега вака ќе те прашам, со оглед на тоа што ветеринарниот факултет нуди интегрирани студии, значи прв и втор циклус студии, ти со завршувањето се стекнуваш со титулата магистер. Твоите размислувања за понатаму и колку ова што сега го работиш, не само како студент на факултет, туку и со она што значи посета на вакви школи и учество во проекти, би ти помогнало понатаму, може би да аплицираш за докторски студии на некои од овие универзитети, Виена, Париз. Па да, тоа е и целта искрено. Откако ќе завршам студиите, планирам некаде да ги продолжам моите студии на докторски студии. Ова е многу едноставно. Учеството на овие летни школи и проекти е безценето. И тоа е тоа. Многу ги вреднуваат. Јас на сите што им кажувам, пробувам да им додавам колку се вреднуваат овие учества на вакви нешта и колку се истакнуваат студентите со ова. Посебно што е од струката, на професионално ниво. И Еразмус проектите, неформалното учење, со невладени организации, и тие се вреднуваат. Но овие нешта се во формално образование. Нема многу вакви можности. Има студенти од, не знам, од Африка, од Азија, кои буквално сонуваат за да учествуваат на вакви нешта. Мислам дека нашите студенти од целата наша држава треба да се благодарни и да ги користат овие можности, бидејќи има студенти кои не можат да одат. Се што треба нашите студенти да аплицираат и да имаат желба. Има студенти кои имаат желба, ама нивните држави не можат да учествуваат или се далеку. Мислам дека треба тоа да се цени, мислам дека треба да се свесни нашите студенти колку се важни овие можности, па и да ги искористат. Спомна нешто за вреднувањето на она што значи посета на летни школи, семинари, обуки и така натаму. Сакам тој дел да го поврземе со нешто значи донесување на правилник за вреднување на воншколските активности на студентите на УКЛО, но за тоа по музичката пауза. Почитувани слушатели, бидете понатаму со нас на 90,8 МГц. Кажи дали некога сум те оставил, да самуваш, да тагуваш, остануваш сама ти. Кажи ми, лажеш дека простор фали помеѓу нас, лажеш дека ти си била заборавена, оставена со денови, сама ти, лажеш ти. Нека боли кога ќе ме повреда, кај што не дозволувам. Нека збори ова душа како срна ранета, ќе преживеам. Наша љубов има чудни правила, си заборавила. Време минува, поминува, заминува. Дојди уште една
има причина. Не знам дали можам да ја вратам надежта, оставена, изгубена длабоко во тагата. Нека боли кога ќе ме повреда, кај што не дозволувам. Нека збори ова душа како срна ранета, ќе преживеа. Што не дозволувам, нека збори ова душа како срна ранета, ќе преживеам. Кристијан, сега во овој завршен дел од разговорот малку повеќе за она што и самиот го начна како тема, вреднување на трудот на студентите во вон школски активности. Универзитетот Свети Климент Охридски Битола веќе донесе правилник еден таков, според кој студентите кои што се ангажираат надвор од она што значи редовна настава, нели полагање колоквиуми, испити, се вреднува и она што значи вон наставни активности, како што се учества во телата на студентското собрание, универзитетското студентско, факултетските студентски собранија, учества на вакви летни школи, семинари, активности кои што ги организира универзитетот, па и работа волонтерска, нели во универзитетското радио Укло ФМ, новото студентско списание Укло Колорс и така натаму. Сето тоа се вреднува. Во разговор со проректорката за студентски работи Јасмина Буневска-Талевска околу овој правилник зборувавме за тоа. Може би студентите во овој период, сега додека се студенти, не ја гледаат предноста на тоа што добиваат дополнителни ЕКТС кредити, кои што ќе бидат надвор од нешто значи, нели, во додатокот на дипломата ќе бидат внесени, но кога ќе се најдат на интервју пред работодавец и тоа како, тие поени и таа ангажираност нивна знае да биде вреднувана. Дефинитивно. Јас сум навистина среќен што се донесе ваков правилник. Ова е многу потребно. Немам слушнато за ваков правилник во нашата држава, на другите универзитети. Да, прво е кај нас. Ова е многу добро и е доказ дека нашиот универзитет се труди да биде како останатите европски универзитети. Ми навистина мило. Зошто? За да добиеме таков сертификат за учество на оваа летна школа во Виена, ние моравме да напишеме есеј. 2000 зборови. Откако ќе се поднеси тој есеј, се добива и тој сертификат за учество. Нашата летна школа беше акредитирана со 3 кредити, 3 ЕКТС кредити. Тоа е доказ за вреднувањето. Но, навистина е добро што има таков правилник и навистина ќе им го вреднува тој труд на студентите. Јас сме учествувани на еден семинар во Финска и тој беше акредитиран со 3 или 4 ЕКТС кредити. Откако ќе завршат студентите, откако ќе се впиши тоа во додаток на диплома, тие одма се издвоени од останатите студенти и тоа веќе и официјално им е официализирано е вреднувањето од страна на универзитетот. Студентите често така мислат: зошто да учествувам? Што ќе добиеме со ова? Кој е бенефитот? Но не е баш тоа така, посебно што сега има правилник и за волонтирање. Да. Волонтирањето многу се цени во овие земји. Тоа е и нормално, вообичаено од мали нозе уште. Одат. Има повеќе можности за волонтирање сега во тие земји, но еве кај нас гледам дека има се повеќе има настани проекти. Мило ми е дека има. Таму има многу повеќе и уште од мали така ги едуцираат, така започнува нивниот живот. Волонтираат, не знам, во Црвен крст, некои невладини проекти помагаат, има и некои религиозни
институции кои организираат такви нешта. Тоа не е важно. Не е важно кој организира. Самото волонтирање, тоа не го велам јас, тоа го велат сите во овие земји, ве прави една комплетна личност која вложува во себе и кажува дека сакате да се развивате себе си, но и дека имате чувство и знаете дека има луѓе или животни кои имаат други потреби, основните потреби, па и да не се има помош за организација. Тие нешта многу се вреднуваат и ве прават една комплетна личност и во очите на интервјуерот, како што кажувате, одма се истакнуваат, одма има нешто тука што е различно од другите. Сега, Кристијан, за уште две теми би сакала да проговориме во емисијата Студентски парламент на UKLO FM заедно со тебе. Во изминатите години честопати сме се среќавале. Си бил учесник на разни настани организирани од Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Меѓу нив и како учесник со своји истражувачки трудови на студентската конференција која што организира UKLO. Беше учесник и минатата и предминатата година. Минатата година твојот труд беше оценет како еден од подобрите и влезе во новото научно-студентско списание Нови хоризонти, што значи дека искуството што си го собрал, работата со твојот ментор, во случајот деканот на ветеринарниот факултет, вродиле со плод, одлично изработен труд, кој што си најде место во Нови хоризонти, но и поттик да работиш на истражувачко поле понатаму. Да, наистина, трудот беше многу интересен, многу интересна тема, поларна тема, тренди тема. Мислам дека е важно студентите да знаат дека вакви студентски конференции нема многу вакви студентски конференции. А ако има, се наплаќа. Јас имам поднесено труд на странска конференција и се наплаќаше 150 фунти, негде се 100 евра, негде се и повеќе. Слушнав имал универзитети во Турција кои наплаќале 400 евра за трудови за студенти. Обично не се толку високи, но се наплаќа котизација. Конференцијата на нашиот универзитет нели е бесплатна, не се наплаќа. Мислам дека треба да искористат студентите. Сам публикациите се едно од најважните нешта во студирањето. Ако студентите имаат труд и го внесат во CV-то, тие се веќе во првите неколку проценти на најдобри студенти. Нели најдобрите истражуваат. Така е секаде. Секаде ни светот е така. Мислам дека е добро и ги мотивирам студентите. Не е тешко, се работи полека, не е напорно, но мислам дека е многу вреди да се изработи еден таков труд и ги повикувам и да учествуваат од сите факултети од нашиот универзитет. Можеме значи да те очекуваме и на годинашната конференција студентска со нов труд? Па да, имам неколку идеи. Имам разговарано со неколку професори. Па сега ќе видим. Сега за крај уште едно прашање. Од ова 2024 година Универзитетот Свети Климент Охридски Битола е член на Алијансата на Европскиот универзитет Colors. На првиот повик кој што беше објавен за студентите да се приклучат, да учествуваат во проектите кои што ќе се реализираат, се пријави и ти. Меѓутоа, на интервјуто што се водеше, нели, со сите студенти, со сите заинтересирани кандидати, ти кажа дека си се пријави, нели, но кажа дека си заинтересиран за она што значи мобилност и можност да бидеш дел или да следиш програма или некој предмет кој што тебе ќе ти биде од корист во твојата идна професија на еден од останатите 8 универзитети членки на Colors. Да. Тоа е уште една можност, би рекла, за студентите кои што студираат на UKLO. Да студираат дома, а да можат да добијат знаење и познавање и посета на некој од останатите универзитети од Colors. Да, во мој случај има многу малку студенти по ветеринарна медицина низ цел свет. Не само кај нас, тоа е низ цел свет. Нашата струка е едноставно дефицитарна. Има наистина малку можности. Има можности, но или треба навистина да се потрудиш за да бараш и да најдиш,
не ни зборувам за да те прифатат некаде, но има профили, струки кои имат повеќе студенти, има и повеќе факултети па и универзитети кои се занимаваат со тоа. Затоа кога јас се пријавив, ме интересираше да учествувам во активности или мобилности во овој случај од мојата струка. Бидејќи јас имам учествуван на активности проекти од други профили, не знам, од економските науки или зелена транзиција, екологија, заштита на животна средина. Неформално учење, знаете, тоа е неформално. Безбедност на храна. Имам и други активности со безбедност на храна, но ме интересираше нешто од мојата струка. Но сепак, како што реков, има факултети со повеќе студенти. Ги мотивирам студентите од овие факултети да аплицират и да се вклучат во овие активности. Зошто да не? Пак, тоа е нели вреднувано и е многу добар додаток на CV-то. Ке разгледуваш по останатите универзитети членки на Colors што може да ти понудат тебе и евентуално да се заинтересираш повеќе па да аплицираш некаде? Дефинитивно, тоа ми е во план. Се надевам дека ќе им биде и на другите студенти. Нашиот универзитет има чест и навистина мило што е дел од ваква алијанса. Нели е и прв универзитет од нашата држава. Да. Тоа е голема работа. Тоа е многу важно. Треба студентите да се свесни дека се работи кон креирање на нови можности. Има можности од многу различни видови, како што реков, има многу профили. Имаме многу факултети на нашиот универзитет. Има доволно за сите. Без разлика дали е преку Colors, преку Cepus или Erasmus мобилност или Cepus мобилност. Има можности, само треба си има желба. Кристијан, морам да кажам дека ова беше навистина мотивирачка емисија, би рекле. И сега пред почетокот на вториот уписен рок за запишување студенти на УКЛА, може би оние кои што се двоумат каде би се запишале и на која единица на УКЛА, на кој факултет, ова може би ќе ги мотивира малку повеќе да се заинтересираат и да го побараат она што навистина го сакаат и да го најдат тука. Но и оние кои што се веќе студенти на УКЛО да размислат повеќе каде се можат да се ангажираат и на кој начин да ги искористат можностите кои што ти веќе си ги искористил и ги користиш и понатаму. Ке ти се заблагодарам што ни беше гостин во програмата на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола. Убаво да си поминеш и на летната школа во Париз, па повраќањето од таму, да се слушнеме и да се видиме повторно, да ги споделиш своите искуства со останатите. Ви благодарам. Дечки, аплицирајте и користете ги можностите. Баш би било штета да не си до мене, а баш би сакал да си тука секој ден. Ти си поубава од сон меѓу жени милион, а сега љуби ме и гушни ме јако, јако. Скрши ме како стакло. Љуби ме, само ти знаеш како. Гушни ме јако, јако. Сега сакам да сме сами, што ти фали? Само кажи, зашто дури во лето ти си ладна како јануари. Сега сакам да сме сами, што ти фали? Само кажи, зашто дури во лето ти си ладна како јануари. Љуби ме и гушни ме јако, јако. Скрши ме како стакло. Љуби ме, само ти знаеш како. Гушни ме јако, јако.
kako staklo. Ljubi me, samo ti znaš kako. Gušni me jako, jako. Сега на sve sami, što ti fali, samo kaži, zašto duri i leto, ti si lana, kako januari. Сега na sve sami, što ti fali, samo kaži, zašto duri i leto, ti si lana, kako januari. Ljubi me i gušni me jako, jako. Zgrši me kako staklo. Ljubi me, samo ti znaš kako. Gušni me jako, jako. Толку во денешното издание на емисијата Студентски парламент. Емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, а ја уреди и водеше главниот и одговорен уредник на Универзитетското радио, магистер Сонја Тантарова-Груевска. Останете на 90,8 МГц. Фрли поглед преку рамо ако одиш. Сакам да ти бидам патот кој те води. Како суво листје згази ме под себе. Ништо не грубо ако е од тебе. Пушти насмев меѓу прамени од злато. Еден поглед меѓу трепки, ама длабок. Божев случајно забавено и филмски. Само рака подај ми, тајно стисни. По тебе, кај што газиш мојот поглед бакнува. Моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газиш мојот поглед бакнува. Моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, со тебе под еден чадор да се стиснам. Да сум среќен и ако на пола киснам. Како суво листје згази ме по себе. Ништо не грубо ако е од тебе. По тебе, кај што газиш мојот поглед бакнува. Моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газиш мојот поглед бакнува. Моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да дојде твојот чекор кон мене да појде. Крвта ми се бранува, твојот допир удира, како струја тело ми оживува. По тебе, кај што газиш мојот поглед бакнува.
Укло FM, Битола, септември 2024 година. Укло FM 90,8. Избери квалитет. Избери традиција. Избери го Укло. И слушај Укло FM Битола 90,8 МГц.